Згасна уште еден живот на патиштата во источниот регион. Утрово околу 6 часот, кај Крупиште на магистралниот пат Кочани-Штип, прегазен е пешак. Бил удрен од возач на автобус, 48-годишен од беровското село Смојмирово. 43-годишниот Д.М. од Косовска Ѓековица со стан во Скопје, од здобиените повреди починал во болницата во Штип. По незгодата, пешакот со возило на брза помош е пренесен во клиничката болница во Штип, каде како последица од здобиените тешки телесни повреди, за жал починал. Увид на местото на несреќата, по овластување на јавен обвинител, извршила увидна екипа од Секторот за внатрешни работи Штип. Ноќеска во Кочани, 2,5 часа по полноќ, на улицата Димитар Влахов се судриле две патнички моторни возила Мазда и Поло. Во незгодата потешко повреден е 46-годишниот возач на Полото од Кочанско Спанчево, кој итно бил пренесен во клиничкиот центар во Скопје. Возачот на Маздата, 38-годишен од село Уларци, е хоспитализиран во болницата во Штип. Затоа апелираме до сите учесници во сообраќајот доследно да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, особено брзината на движење, бидејќи таа е една од најчестите причини за случување на сообраќајни незгоди со потешки последици. До август на подрачјето на СВР Штип во сообраќајни несреќи загинаа 18 лица. Бројот на жртви до средината на октомври се искачи на 25 жртви. Лани на патиштата во источниот регион полицијата регистрира 18 загинати во сообраќајни незгоди.